Почитувани присутни, добар ден на сите. Со задоволство ја прифатив поканата денеска да бидеме заедно. Поканата ми ја упати претседателот на вашето здружение. Имаме досега, како што ви кажа, тоа е одлична соработка. Убеден сум дека ќе изнајдеме уште начини и форми за понатамошна и подинамична соработка. Така што овие неколку активности кои што тој ги наброја, ги оставаме и понатаму да си течат по својот тек. Меѓутоа, мислам дека пред нас престои период каде што заеднички ќе направиме неколку проекти кои што ќе бидат заеднички белег. Сакам да се заблагодарам за вашата интервенција во делот на зоолошката градина. Тој ни е многу важен, да ви кажам, проект, голем приоритет ни е и на општината, така што општината веќе влезе таму со големи интервенции, со свои финансиски средства од буџетот, со водоводна мрежа, канализација и така натаму, но аплициравме и до европските фондови и добивме еден многу убав проект. Практично ќе одиме ова пролет, оваа градежна сезона со реконструкција на сите живеалишта. Исто така аплициравме за луѓето кои што сме, еве, да речам, во период, секој од нас доаѓа во позрели години, реконструкција на Сјурајдер. Исклучително важен дел, секој од нас не знаеме каде патуваме, со секој нов ден животот не носи нови неизвестности. Значи, таму работиме на реконструкција на старскиот дом Сјурајдер, каде што исто така фондовите на Европска Унија ни помагаат бескрајно. Аплициравме со еден многу убав проект. Тоа значи дека јас очекувам 2013 година тој да биде завршен. Значи, се работи за двете големи бараки, кои што сега ќе бидат по европски стандарди. Капацитетите се зголемени, меѓутоа условите се подигнати на европско ниво. Тоа е многу голема работа, општината и со свои финансиски средства таму партиципира, така што мислам дека таква придобивка е многу значајна да ја имаме не само за градот, туку и за целиот регион.